Бројот на жртви и заболени од коронавирусот ќе се зголемува и ќе има рапиден скок почнувајќи од септември доколку продолжи разлабувањето на рестриктивните мерки и ќе достигне до 1800 починати пациенти. Ова е едно од трите сценарија кои го подготвија експертите од Институтот за здравствени мерења и проценки од Универзитетот Вашингтон во Сиетл, кое е објавено пред 4 дена. Истражувањето се темели исклучиво на досегашните бројки и рестриктивните мерки кои се на сила, а трите сценарија се проекции, доколку продолжи олеснувањето на мерките, доколку останат на сила сегашните мерки и доколку повторно се воведат некои од рестриктивните мерки кои беа на сила. Според сценариото кое се предвидува со тековните мерки и предвидува затегнување дури од 1 септември, кога бројката на жртви ќе достигне 8 на 1 милион. Заклучно, со 1 ноември во Македонија ќе има 1629 жртви. Најцрното сценарио е дека на 1 ноември официјалната бројка на починати ќе биде 1805 лица, но само доколку продолжи олеснувањето на мерките и се укинат сите рестрикции, како што се дистанцата, заштитните маски и групирањето. Според третото сценарио на американските експерти со повторно воведување на дел од рестрикциите и воведување на задолжителното носење на маски на отворено, бројките рапидно паѓаат, а црниот биланс е речиси тројно помал. До 1 ноември би имале 752 жртви. Во најлошото сценарио, односно укинувањето на сите мерки, бројката на смртни случаи дневно ќе почне да се зголемува од 1 септември и веќе во октомври би била 14 луѓе дневно, додека во ноември би се искачила на над 30 жртви. Со воведување на дел од мерките, пред се заштитни маски на јавен простор, бројките паѓаат и од 6 жртви на ден во август се намалуваат на 3 во ноември. Бројката на заболени, во зависност од сценариото, варира од 700 до 9000. Клучното притисокот врз здравствениот систем, болниците и персоналот, според оваа анализа и во зависност од сценариото, ќе го достигне врвот во втората половина на октомври, кога ќе има недостаток од кревети, но и од респираторни машини поради големиот број на тешки случаи.